Во тек се тендерските постапки за набавка на вакцини против сезонски грип за општините што ги покрива Центарот за јавно здравје Кочани. Како и минатата година, и оваа вакцините ќе бидат четиривалентни и со висок квалитет, информираат од Центарот. Пензионерите ќе бидат ослободени од плаќање на партиципација и за нив вакцината ќе биде бесплатна, а мал дел од вакцините се комерцијални и изнесуваат 600 денари. Значи, сите пензионери над 65 години ќе добијат бесплатни вакцини. Меѓутоа, значи, тендерските постапки се во тек, потпишување на договори, така да мислам дека крајот на месец октомври, така и почетокот на ноември некаде би започнала вакцинацијата против сезонски грип. Центарот за јавно здравје, значи, прошлата година потроши некаде над 3000 вакцини, значи и оваа година се планира да се набават околу 3000 вакцини. Некои се комерцијални, едни ги покрива Министерство за здравство, нели, као бесплатни. Има најава сега и за здравствените работници од некоја донација да се набават вакцини кои што ќе бидат бесплатни, така да бројката е тука некаде околу 3000 вакцини, значи, на територијата на Центар за јавно здравје од Кочани. Помалку се комерцијални, значи, поголем број се од тие вакцини кои што се, нели, бесплатни и кои што се наменети исклучиво за пензионерите. Цената останува иста како минатата година, нели, 600 денари. Тоа е најавите кои што ги, нели, имаме и ние од Министерство добиено. Препораките за вакцинација остануваат оние исти, значи, хронично болните, значи, нема лимит, дури и бремени жени, деца над 6 месеци, значи, може да се вакцинираат од сезонски грип. Така да, во последните неколку години, значи, трендот на вакцинација против сезонски грип е во една нагорна линија, значи, ако ретроспективно погледнеме назад, ако сме трошеле, да речеме, 2000 вакцини 2016 и 17, значи, таа бројка оди секоја година се повеќе, значи, интересот за вакцинација расте. Стартот на вакцинирањето ќе биде определено во координација и со инструкции од Министерството за здравство, а граѓаните преку медиумите на време ќе бидат информирани ден или два порано. Инаку, лани имаше голема заинтересираност за вакцинирање и во првите три дена од почетокот на вакцинирањето беа потрошени повеќе од половина од набавените вакцини. Големата заинтересираност за вакцинирање најверојатно се должи на подигнување на свеста кај луѓето за заштита од сезонски грип, како и на досегашното искуство на граѓаните со вакцинирањето да немаат проблем со грипот во текот на зимата.